Ако некогаш сте се запрашале како золва, јатрва, свекрва го добиле името. Золва, јатрва, зет. Кај нас секој роднина има свое име, а често е тешко да се запамети кој е кој и кој е кому што. Уште поинтересни се легендите како настанале тие зборови. За некои имиња на роднините едноставно не постои објаснување, невозможно е да се пронајде како настанал зборот, а добар дел од нив се стари со векови и всушност не претставуваат нешто посебно и не биле изведени од други зборови, туку некој се досетил дека тоа би бил идеален збор за некој од семејството. Золва е сестра на сопругот, на која вие сте и снаа. По правило, золвите и снаите не се поднесуваат поради големата љубов на сестрата кон братот. Золва претставува спој на двата збора, зло и ова. Јатрвите се сопрузи на двајца браќа. Тие секогаш се натпреваруваат која ќе биде подобра и која ќе добие поголема наклонетост и симпатија од семејството. Самиот збор е изведен од зборот јетра, односно црн дроб, затоа што тоа е жена која ви ја јаде јетрата, односно црниот дроб, и ви предизвикува големи маки. Постои врежано мислење дека мажите ги бираат сопрузите според своите мајки, а мајките секогаш сакаат најдобро за своите синови. Поради тоа, често снаата и свекрвата не се поднесуваат. Така, мајката на мажот секогаш е виновна за се. Па и зборот свекрва, крива е, односно виновна за се. Семејството на мажот и роднините од сопругата на својот роднина ја нарекуваат снаа. Снаа е прилично стар збор во нашиот јазик. Најверојатно потекнува од индоевропската форма снусос, која означува некој вид врзување, односно создавање нови семејни односи. Семејството на жената и роднините сопругот на својата роднина го нарекуваат зет. Во прашање е старословенски збор, а според некои извори настанал од грчкиот збор генх, што значи давање живот. Името за братот на таткото, чичко, потекнува од индоевропскиот назив за татко, пштруо. Од него е изведен нов збор кој може да се преведе како втор татко.